Дополнително само сакам накратко да спомнам уште една функционалност што има Сајн Плус порталот, а тоа е електронската достава, која што претставува сигурна и безбедна функционалност за примање и праќање на пратки. Значи, можеме да пратиме нова порака до одреден примач, каде што можеме да прикачиме датотеки, колку сакаме. Истите можеме да ги заштитиме со лозинка, која што ќе впишеме тука. Оваа лозинка можеме да пратиме до примачот по некој друг канал, на пример по СМС порака, и да испратиме. Во наредните табови имаме листа на дојдовните пораки што ги имаме, испратените пораки. Исто така, имаме и опција да креираме нов токен да испратиме до одреден примач, на кој што ќе му овозможиме тој на нас да ни испрати одреден број на датотеки. Тука можеме да дефинираме и за колку дена ќе истече овој токен, колку пораки, која квота ќе може да ни испрати и така натаму. Тоа би било тоа што предвидовме во ова демо, каде што практично ви покажавме како функционира Сајн Плус порталот и како се одвива потпишувањето преку креирање на работните текови и додавање на потписниците.